Нов градски пазар, нова територијална противпожарна единица, нови булевари, еднакви права и можности за да уживаат сите жени, мажи, момчиња и девојчиња во сите аспекти на нивното живеење, општествени, политички, правни и економски. Ова им го вети синоќа на централниот митинг кандидатот за градоначалник во Струмица од редовите на СДСМ Костадин Костадинов. Мојата визија е јасна. Општина препознатлива по силни економски параметри, пример за планирање и реализација на европски проекти. Општина во која социјалната инклузија е секојдневие и во која младите гледаат потенцијал и светла иднина, истакна Костадинов. Тој додаде дека Струмица ќе стане град препознатлив по спортски и културни настани, град што ќе значи иницијатор на регионални иницијативи за зближување и заеднички животи во сите сфери. Преку транспарентност и отчетност, со навремено делување и работа во сите сегменти ќе бидат третирани секојдневните проблеми на граѓаните кои живеат во општина Струмица. Со еден ваков пристап и работна филозофија, со внимателно осмислена програма во која се опфатени сите аспекти во мојот тим, верувам дека ќе бидеме пример за управување и водење на Струмица, дециден Костадинов. Град на Балканот кој ќе значи иницијатор за регионални иницијативи за зближување и заеднички живот во буквално сите сфери. Нашата програма, за која планираме да ја реализираме и тоа да стане реалност, се клучните проекти и тоа се опфатени во сите детали. Предвидуваме изградба на нов градски пазар, со тоа што сегашната локација на пазарот Чешел ќе прерасне во еден убав боемски парк, каков што Струмица заслужува. Нова противпожарна станица. Кандидатот за градоначалник додаде дека од Струмичани не бара глас за да владее, туку бара глас за да служи. Едноставно што бараме од Струмица е верба во нашата искрена намера да ја водиме Струмица напред и да ја развиваме и изградиме во помодерна и поуспешна општина. Мојата младост нека ви биде гаранција за искрена намера, кажа Костадинов. На синоќишниот митинг, поддршка на кандидатот за градоначалник му даде и актуелниот премиер и претседател на СДСМ Зоран Заев, кој смета дека процесот на давање на шанса на младите е веќе почнат секаде низ државата, на голем број раководни позиции се поставени млади кадри, а оваа шанса сега му се дава и на Костадинов. Даваме шанса на младите, на новата енергија што букти во нив, кај младите, на желбата и тие на свој авангарден начин да се вградат во сегашноста и иднината. И јас, и Кокан, и СДСМ одлучивме да дадеме шанса на Костадин Костадинов. Затоа што тој процес на давање на шанса на младите е веќе почнат секаде низ државата. На голем број раководни позиции поставивме млади кадри, со што им ја доверуваме одговорноста за сегашноста и иднината на нашата држава. Струмица стана европски град уште пред многу години, покажувајќи им на сите како се работи најдобро. Струмица беше и мотор во битката со режимот и моторот во напредокот кон Европа. Треба да се признае дека овој град за храброста, за одважноста во придонесот на слободата, кажа премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев на трибината. Најдоброто за нашата општина во Струмица. Тој додаде дека во кандидатот за градоначалник на оваа општина, Костадин Костадинов, се препознава себе си и кажа дека верува во него бидејќи има јасен план и визија. Лидерот на СДСМ кажа дека општина Струмица постојано вложува во инфраструктурата и додаде дека цела Македонија знае и препознава дека Струмица е европски град.